Представата Мачорот во Чизми ја погледнаа голем дел од децата од сите основни училишта и градинката. Актерите ја воодушевија најмладата публика, а дечињата со аплауз и интеракција возвраќаа на случките од приказната. Во текот на следниот месец представата ќе биде поставена на редовен репертуар. Така сите оние деца кои не ја погледнале ќе можат да уживаат заедно со своите родители. Според режисерот на представата Дејан Дамјановски, детските представи се од исклучителна важност за театарските куќи. Сметам дека правењето на детски представи е еден вид на влог за понатамошната публика, затоа што нели ако ги научиме децата, ако ги навикнеме, ајде не научиме да доаѓаат во театар и да гледаат добри представи, тогаш претпоставуваме дека и кога ќе пораснат ќе дојдат да ги гледаат оние представи за возрасните. Според актерите пак, представите за деца многу често го менуваат текот после премиерата за разлика од она што се случувало на пробите. Актерската игра пред најмладата публика велат представува обврска, но и забава. Во детските представи имаме прилика и да си поиграме, ама како што се играат децата, многу флексибилно, без навлегување некакво подлабоко психолошко, меѓутоа, сепак, тоа на крај нешто значи. И треба да биде поучно, и треба да биде забавно. И најчесто ние актерите сме тие што најмногу се забавуваме, кога се работат детски представи, кога се играат. Кога се играат, па се случува нешто друго. Понудата на Велешки театар за децата продолжува и овој месец. Така во среда, на 30 ноември, гостува македонската опера и балет со детската балетска представа «Трите прасиња». Истата е работена по кореографија на Олга Панго, а предвидени се две изведби и тоа од 17:30 и 19 часот. Вечерва во Велешки театар гостува Турскиот театар од Скопје. Актерите ќе одиграат представата «Слуга на двајца господари» од Карло Голдони со почеток во 20 часот.